Добро. Иницијативата на Стопанската комора, поточно на регионалната канцеларија, е одлична. Значи, ние ја поддржуваме, активно партиципираме, а во насока на тоа да се изнајдат најсоодветни решенија за да можеме, нели, да го решиме или да го ублажиме овој проблем кој што е актуелен подолг период наназад. Генерално и ние како Витаминка се соочуваме со недостиг на технички кадар, пред се среднисти, сигурно, нели, академски кадар, со цел, нели, да ги направиме нашите компании поатрактивни на пазарот на трудот, ќе предлагаме некои мерки кои ќе одат во насока на тоа, значи, нашите домашни компании да станат поконкурентни во однос на компаниите кои што работат во овие, во индустриските зони, кои што вработуваат, нели, поголем број на работници. Значи, ќе мора да предлагаме како регионална канцеларија некакви мерки и активности кои што, ајде, обратно ќе го завртам одговорот, кои што ќе ги направат, ќе не стават на еднакво рамниште, како да речам, и нас и нив. Значи, бидејќи од кај нас се соочуваме со одлив на работна сила во зоните, меѓутоа знаеме дека се корисници, оние кои партиципираат таму, кои работат, се корисници на некаква државна помош, која значително ги олеснува условите на работење визави домашните компании. Тоа е едната работа. Ќе предложиме соодветни измени и дополнувања на постоечки законски решенија во секој случај. Целта е да ги разгледаме законските решенија кои што се во доменот на вработувањето, работните односи или воопштено трудово-правната сфера. Ќе излеземе со конкретни предлози. Во основа, да речам, тоа е тоа целта на оваа група. Сигурно дека постои една тенденција на иселување од земјата. Тенденцијата, би рекле, можеби во одредена мера не можеме да ја запреме, меѓутоа факт е дека постојат начини, постојат механизми со кои ние можеме да влијаеме да не биде иселувањето во толкав обем како што е во овој момент или долг период наназад, ајде да бидам попрецизен.